Господи, Исусе Христе, Сине Божи, помилуй меня грешного. Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Возлюбени во Христа Бога, браќи и сестри, овој ден е голем ден за нас православните христијани, а православието е безсомнежно единствената, вистинска, меѓу морето, океанот, лажни религиозни вредности. Господ благословил ние да се родиме и да се храниме со вечните и несмртни вредности од Бога откриени за нашето спасение, за спасението на света. И таа вистина, единствената вистина, освен која што друга вистина не постои, освен условно да допуштеме постоење на вистини кои што приведуваат кон таа вистина, бидејќи од неја произлегува таа. Затоа, најмили браќа и сестри, овој ден имаме голем ден, а е востановен во 843 година. Светата царица Теодора ги потврди сите витални и незаодни канони донесени на Седмиот Вселенски собор, на кој што учествуваше пак низината предходничка на царскиот трон, Светата царица Ирина. На Седмиот Вселенски собор светите икони или теологијата на икони или теологијата во бои, како што поинаку ја нарекуваат големите умни и учени богослови на денешницата, беше веќе јасно создадена. До самата победа на православието се уште не беше обезбедено, бидејќи на тронот на Византиската империја доаѓа и цареви иконоборци, кои што се правеа светите икони да ги уништат, а со тоа и светата уметност воопшто, поради што овој ден е ден и на уметноста, особено на ликовната уметност. Покровители на таа уметност се најголемите богослови на црквата, како Свети Јован Дамаски, например. Бранителите на светите икони. Но победата, торжествената победа на православието, односно на иконодулите, иконопочитувачите над иконоборците е извојувана на овој собор во Цајбијат 843 година, за кој што повеќето од црковните мислители смета дека треба да биде признаен за Васеленски собор на Црквата Божја зарад значајните одлуки што се донесени на тој собор. Една од тие одлуки е овој ден, првата недела од Великите пости, да и се посвети на таа победа. И ние тоа го правиме со многу љубов и посветеност, бидејќи нашата православна духовност е незамислива без иконографија. Зар можете вие вашиот духовен живот да го замислите без употреба на светите икони во вашиот личен живот, во соборниот живот на Светата Црква Божја? Та гледајте што се нас не окружува во светиот живот.
православниот храм архитектонски гледано од надвор е скромен, прост, едноставен. Но кога ќе влезите внатре, во него се ројат цели космоси. Баш заради иконографските представи на светите собитија, што ја сочинуваат свештената историја на Светата Црква Божја. И актерите на тие свети собитија, светите личности, светите апостоли, светите пророци, светите богослови, светите маченици, светите праведници, сите 9 чинови на светители за кои што на секоја света просповидија извлекуваме по една честичка во светиот дискус. Тоа е нашата вера, нашата духовност. Без светите икони, без кандилата, без темјани, без црковната музика, црковното пеење. Ние не знам дали би успеале да се ставиме во дослух или во врска со световите за кои што сме создадени. За оние светови имено кои што ги надвишуваат и надминуваат физичките димензии на космосот. Зашто и космосот сам по себе е икона Господја, икона на небесниот град. Дури и светиот храм со своите куполи и калотите на куполите подсетува за синтезата на небесниот и земниот свет, на небесната и земната црква Божја. Ние тука се собираме, се молиме Богу не само за себе си и не само за оние кои што во овој момент се живи, туку и за оние кои што физички не напуштиле, сосема свесни за тоа дека мртовци за Бога нема, дека сите се живи и дека нашите најмили се таму каде што и ние ќе отидеме. Светите икони во таа смисла не приведуваат кон своите оригинали, кои што не се физички меѓу нас, со ретки исклучоци, ако ги земеме во обзир светите мошти, од Бога чувани во нераспаѓање, за и физички тие големи светија на црквата да бидат со нас. И со мироточејки, со небесните мириси, што тие ги источуваат од своите коски и тела, да не подсетат на светот за кој што сега и овде живее. Во таа смисла, Свети Павле Флоренски, светите икони ги доживува како прозори во вечност. За него и воздухот е непробоен зид, кој што му ја одзема на окото човечко можноста да го види светот за кој што живе. Светата икона ја има таа сила и способност да го пробие зидот од воздух и да не приведе во светот за кој што сме создадени и за кој што постои. Но светата икона не е тоа за што сектантите не обвинуваат. Мал идол, кому се поклонуваме и го обоготворуваме. Иконата само тоа не е, најмили мој. Иконата има функција. Со изобразениот лик на светитеот да не приведе и да не стави во конекција, во молитвена и секаква друга врска со архетипот кого што го представува или кој што е представен на светата икона. Затоа за иконите на Седмиот Вселенски собор е употребен поимот Тимити Кипроскинисис,
набожен поклон. Че ние не ги обоготворуваме иконите, туку ги почитуваме. А помеѓу поимите обоготворување, почитување, постои огромна разлика. Зборот латрија или обожување може да се употреби секогаш кога се однесува на Бог. А Бог, кој што е предмет на нашето обожување, има сила и власт. Нас, луѓето, по силата на своите божествени енергии и сили да не обожи, да не преобрази и да не направи несмртни граѓани на небесниот и вечен град Ерусалим, со кого што управува вечниот и несмртен градоначалник Иисус Христос. Амин.